Регионални вести на почетокот на работната седмица. Советот на Општина Гостивар денес ја одржа четвртата седница. Планот за вработување во Општината за 2019 година не доби поддршка од мнозинството, што предизвика реакции и обвинувања. Планот за вработување за 2019 година во Општина Гостивар, кој беше прва точка на дневниот ред на денешната седница на Советот, стана предмет на меѓусебни обвинувања меѓу противничките советници. Мнозинството не даде поддршка на планот, а Газмет Мемеди од ДУИ, одговорницата, ги образложи причините за ваквата нивна одлука. Изминатиот период 15 општински службеници се прогонети од зградата на Општината во Комуналец, а едно од објаснувањата за причините е дека во Општината има недостаток на простор. Во ваков случај прашуваме каде ќе се носат новите вработени кои се планираат. Исто така, во планот се предвидени работни места, портпарол и шеф за поддршка на градоначалникот, а вработени со такво звање се испратени во Комуналец. Нема никаква логика, речеме меди. Локалната власт ваквиот чекор на советничкото мнозинство го нарече обструкција. Секретарот на Општината изјави дека негласањето за документот било прекршување на законот. Тереска требаше да се гласат годишно план за вработување во Општина Гостивар за 2019 година. Ова е законска обврска и требаше да се гласат. Значи, советниците имат право да коригират, имат право да остават забелешки се, а мораше да се гласат. Меѓутоа, овие, мимо сите овие, значи, тие ја прекршуваат законот и не ја гласале годишно план за вработување. Инаку со планот за вработување во Општината следната година предвидени се 34 нови вработувања, од кои 13 во противпожарната единица. На денешната седница беше донесена и одлука за финансиска помош на фудбалскиот и на кошаркарскиот клуб во висина од по 1 милион 750 илјади денари за секој од нив. По повод Светскиот ден на книгата и авторското право, Националната установа Библиотеката Кочо Рацино Тетово денес на пригодна манифестација ги награди авторите на најдобрите поетски творби на предходно објавениот конкурс. Избрани најдобрите поетски творби на конкурсот што го организираше Националната установа Библиотека Кочо Рацино Тетово по повод 23 април Светскиот ден на книгата и авторското право. На пригодна манифестација денес во Центарот за култура Јоантевски Смок беа доделени наградите на учениците и пофалници за нивните ментори. Како и секоја година и ова е година Библиотека Кочо Рацино Тетово заедничко со Американското ќоше организира Светскиот ден на книга 23 април. Со конкурсот со поезии на основните училишта од Тетово и околината. Интересот за овој конкурс беше многу доста голем и на овој учествувал над 30 школи, значи ние како институцијата со овој проект сакаме да ги мотивираме децата што повеќе да читат, што повеќе да видат поблиску до книгата, зашто само тоа ќе иде напред. Ние ова година и како другите години доделиме награди, значи имаме пофалници за менторите, има дипломи за прво место, второ и трето, значи трето има три места, второ два места и прво едно место. Значи, интересот со поезиите беше доста, имаше интерес од децата и ние сме задоволни од овој активност што го организираме и ќе покушаваме другите години да биде помасивно и поинтересно и подобри награди да има за децата, освен книги и нешто друго да ги мотивираме да читат. На конкурсот што во месецот на книгата април Националната установа Библиотека Кочо Рацино Тетово го организираше во соработка со Американското катче од Тетово, пристигнаа преку 150 литературни творби на ученици од основните училишта во Тетово и Тетовско. Ја денеска прославиме значи денот на книгата и месецот април во Америка е месец на американската поезија, па затоа и ние преку овој
оглас конкурс, се потрудивме да ги посетиме основните училишта од Тетово, да ги мотивираме учениците заедно со нивните учители, ментори, да пишуваат поезии. И денеска имаме, значи, 110 апликанти што конкурира во овој оглас. На конкурсот се пријавија ученици кои твореа на својот мајчин јазик, на македонски и на албански јазик, но учествуваа и ученици од албански паралелки кои напишале песна на македонски јазик. Сум Анила Халити од село Доброште, во основното училиште Фајконица Доброште, и добив пофалница од песната што ја напишав Болката. Тоа е Болката кога ќе го изгубиш најблиско. Голема ми е желбата пред се што работам со албански паралелки, македонски немајчин јазик, и голема сатисфакција што учениците побудија интерес да бидат дел од овој литературен конкурс. Учествувавме со посебно, значи за македонски наставен јазик, учествувавме со 4 ученички, од кои што еве ученичката Анила Халити доби пофалница за посебна творба. Секако сатисфакцијата е голема, значи работиш со ученици на кои што македонскиот име немајчин јазик, имаат желба за да творат, да го негуваат немајчиниот јазик, и уште поголема е сатисфакцијата за понатаму кога вака ќе видиш, значи, дека некој го вреднува, го цени твојот труд и дека учениците понатаму ги следат твоите стапки, продолжуваат понатаму со пишувањето. Светскиот ден на книгата УНЕСКО го одбележува од 1995 година, при тоа потикнувајќи ги сите, особено младите луѓе, да уживаат во пишаниот збор и да покажат почит кон незаменливиот придонес на оние кои го стимулираат социјалниот и културниот развој на човештвото. 23 април е избран затоа што на тој датум во 1616 година починале двајца великани на светската литература, Вилијам Шекспир и Мигел де Сервантес. Пронајдена марихуана под тераса од зграда во населбата Блок 82. Билтенот регистрираше и две собраќајки. Полициски службеници на СВР Тетово вчера околу 17 часот и 30 минути во Блок 82 во Тетово, во близина на колониална продавница под тераса од зграда, пронашле најлонско кесе со 12 помали пакувања со тревлива материја, најверојатно марихуана со вкупна тежина од околу 50 грама. Пронајдената материја за која СВР Тетово веќе располага со сознание кој е оставил на тоа место, е фотодокументирана и подигната за вештачење. Се преземаат мерки и активности за пронаоѓање на лицето кое е оставило тревливата материја и за целосно расчистување на случајот. 26-годишен тетовец вработен во Агенција за обезбедување вчера околу 16 часот и 20 минути пријавил дека на патот за Тетовското кале, патролирајки забележал лице во легната положба кое не давало знаци на живот на посоченото место. Веднаш испратени служби на СВР Тетово утврдено дека станува збор за 23-годишниот ФИ од Тетовското село Селце, кој веќе бил починат, а лекар по судска медицина кој во меѓувреме пристигнал, не констатирал траген на насилство. По извршениот увид без животно со тело предадено му е на семејството. Вчера вечер околу 23 часот и 50 минути на тротоар булевар Инденска во Тетово се случила сообраќајна незгода во кој учествувале патничко возило Ford S Max со тетовски регистарски таблици, управувано 48-годишен жител од Голема Речица, кој веднаш го напуштил местото, а подоцна самиот се пријавил, и велосипед Пацелине Пуч, што го управувал 22-годишен албански државјанин од Подградец. Во незгодата, велосипедистот задобил тешки телесни повреди, фрактура на десното рамо, и со друго возило пренесен во Тетовската клиничка болница. Според првичните сознание од извршениот увид, причина за незгодата е непочитување првенство на минување, додека вкупната материјална штета се проценува на околу 30.000 денари. На автопатот Тетово Скопје во непосредна близина на Добарскиот надвозник вчера вечер околу 23 часот, патничко возило Тојота со скопски регистарски таблици, управувано од жител од Скопје на возраст од 57 години, удрило и смртило куче кое поради необезбедениот автопат неконтролирано се движело по коловозот. Од удирањето во животното нема повредени лица во возилото, а причинетата материјална штета се проценува на 20.000 денари. За 3,5 месеци во овој регион полицијата открила 32 странски и 24 македонски државјанки, кои нелегално работеле како пејачки, танчерки или угостителски персонал.
Секторот за внатрешни работи Тетово и годинава продолжува со континуираните активности за откривање на странски државјани, кои непријавено престојуваат и работат на подрачјето или престојуваат спротивно на целта, односно го злоупотребуваат туристичкиот престој. Во изминатите повеќе од 3,5 месеци, спроведени се 8 акцијски контроли во угостителски објекти, од кои 5 на поширокото Тетовско и 3 на гостиварското подрачје, претежно во јануари. Во овие контроли откриени се 32 странски државјанки, најмногу од Република Албанија, 26, потоа 5 од Република Србија и 1 од Република Косово. Најголемиот број од нив биле ангажирани како пејачки и танчерки, односно забавувачки, на различна возраст, од 19 до 35 години. Странските државјанки во значителен број го злоупотребиле туристичкиот престој, а некои пак работеле нелегално во објектите и по нивното приведување и задржување во секторот за внатрешни работи Тетово, предадени се на одсекот за прекуграничен криминал, миграција и странци реадмисија за натамошна постапка. Во овој период исто така, во акцијски контроли откриени се и 24 државјанки на Република Македонија, вработени во објектите како танчерки, кенлерки и друг угостителски персонал, информираат од СВР Тетово. По 6 години изградба денеска беше пуштена во употреба автопатската делница Демиркапија Смоквица. Новите 28,2 км автопат, јачина државата 270 милиони евра. А со оваа делница се добива целосно автопатско решение долж коридорот 10 на територијата на Македонија. Односно, автопат има од влезот во Македонија кај Куманово, па се до граничниот премин Богородица за Грција. Новата делница се очекува да го скрати за 25 минута патувањето на тој потек од автопатот Пријателство. Преку неа годишно се очекува да поминат 730 000 возила. Вредноста на автопатот изнесуваше 218 милиони евра во делот на изградбата и 10 милиони евра за надзор, а од вкупните средства 70 милиони евра се грант од Европската Унија, а останатите се заеми од Европската банка за обнова и развој и Европската инвестициска банка и 6 милиони евра од државниот буџет. И безбедна автопатска делница, прва од овој тип на Балканот. Овој автопат од Демиркапија до Смоквица, кој е во должина од 28 км, технички беше најтешката делница за изградба на патниот коридор 10 во Македонија, која поминува низ Демиркапијската клисура и тешко достапниот планински терен по неа. Од тие причини, ова автопатско решение представува најсовремен тип на градба, која е изградена по сите светски и европски стандарди. Автопатот располага со по 3 сообраќајни ленти од двете страни, два тунели со должина од над километар, истите представуваат најдолги патни тунели во Република Македонија. Министерот за внатрешни работи Оливер Спасовски денеска изврши промоција на службената униформа за сите припадници од Оделот за заштита на определени личности и објекти, така наречена шеста управа. Според Спасовски, Министерството за внатрешни работи врз основа на предходно спроведена јавна набавка согласно законските прописи, обезбеди вкупно 464 машки и 39 женски комплети цивилна облека за припадниците на овој одел. Воедно министерот информираше и за набавка на дрегери и радари, кои ќе се користат во контрола во собраќајот. Представници на медиумите, почитувани граѓани, би сакам да ви се заблагодарам на присуство на денешната промоција на службената униформа за сите припадници од Оделот за заштита на определени личности и објекти. Министерството за внатрешни работи, врз основа на предходно спроведена јавна набавка, обезбеди вкупно 464 машки и 39 женски комплети цивилна облека за припадниците на овој одел. Иако многу долго време немаше никаква набавка во однос на униформа, не само за овој дел, туку и за припадниците на Македонската полиција воопшто, заедно, соработувајќи со Македонскиот полициски синдикат и раководството на МВР, неколку пати информиравме дека водиме постапка и
ова е само резултат првичен на промоција на деловите од овие униформи. Единична цена на машките комплети и женски изнесува 6560 денари, без вклучен ДДВ, или вкупно 3.299.680 денари без ДДВ. Целта на нашето работење е да ги унапредиме стандардите на професионално работење на сите вработени во Министерството. Посебно оделот за заштита на определени личности и обекти има свој специфичен делокруг на работни активности, ангажмани, задачи и Министерството е должно да поведе сметка за сите аспекти од нивното работење. Пред нас како Министерство предстојат уште многу задачи за решавање и уште многу активности, не само во поглед на техничко-материалните услови за работа, туку и во поглед на стручното, организационно и системско унапредување на работата на Министерството. Имаме јасна визија и продолжуваме со нејзината реализација. Затоа што заштитата на граѓаните ни е првен приоритет, по таа насока беа спроведени и засилени совреќајни акцијски контроли по текот на викендот на подрачјата на главниот град. Извршивме вкупно проверка на 2335 возила и возачи, односно непочитувањето на совреќајните правила и прописи. При тоа, поразително е што кај 480 возачи констатирано е присуство на алкохол во крвта и тие се исклучени од совреќај. Истовремено се идентифицирани и 454 други совреќајни прекршоци, за што се издадени соодветни платни налози и санкции. Во тој контекст сакам да ви информирам дека МВР дополнително од собствени бучетски средства набави 80 нови дрегери за алкотестирање по единична цена од 55.000 денари без ДДВ и 30 радари за контрола на брзината на возење по единична цена од 340.000 денари без ДДВ. Како и 30 фотоапарати со надвршен блиц и додатна опрема за потребите на совеќајните увидни екипи по единична цена од 59.355 денари без ДДВ. Со набавката на оваа опрема, полициските службеници ќе можат поефикасно и попрофесионално да извршуваат својата задача, да ја гарантират безбедноста на сите учесници во совраќа. Исто така и во наредниот период, како ќе пристигнува и новата опрема, и новата униформа на одредени одели во Министерство за внатрешни работи, ќе информираме јавноста за она што го превземаме позитивно, во смисла на унапредување на работата на македонската полиција, и уште еднаш ќе побараме исто така партнерски однос од Одделението на Република Македонија во справување на сите овие безбедностни ризици и предизвици кои што ги имаме во Република Македонија. Десетици илјадници ерменски антивладени демонстранти не го послушаа полициското предупредување и синоќа се собраа на централниот плоштад во главниот град Ереван, откако полицијата го уапси лидерот на опозицијата Никол Пашинијан. Тој беше притворен кратко време по неуспешните разговори меѓу него и премиерот Серж Саркисијан. Предходно ерменскиот премиер на телевизијата А1 Плюс изјави: да, да не сунчи, да је то сунчи, да... Ուղակի ուլտիմատումը շանտաժ պետությանը, օրինական իշխանություններին, դուք չեք գիտակցում պատասխանատվության աստիճանը, դուք դասեր չեք քաղել մարդի մեկից, և եթե այդ տոնով պետք է խոսել, ապա ինձ մնում է ձեզ մեկ անգամ ևս խորհուրդ տալ, որպեսզի գաք օրինական դաշտ և ընդհանրապես տրամաբանական գործողությունների սահման հակառակ պարագայում ամբողջ պատասխանատվությունը ձեր վրա է, ընտրեք։ Մեզ հետ որևէ մեկը չի համարձակվել ու չի կարող համարձակվել սպառնալիքների տոնով խոսել, ես ասում եմ, որ դուք չեք պատկերացնում հանրապետությունում իրավիճակը, իրավիճակը հանրապետությունում այնպիսին չէ, ինչպիսին դուք գիտեք 15-20 օր առաջ։ Իրավիճակը Հայաստանի Հանրապետությունում փոխվել է, դուք Հայաստանի Հանրապետությունում չունեք են իշխանությունը
ինչի մասին ձեզ զեկուցում են, Հայաստանի Հանրապետությունում իշխանությունը անցել է ժողովրդի կողմ ու ձեռքը։ Пашинијан бил пресретнат од маскирани полицајци додека предводел марш на неколку стотици поддржувачи во јужниот град Еребуни. Полицијата употребила шок бомби за да го спречи маршот. Полицијата подоцна се обида да ги растера толпите собрани во различни делови на Ереван, при што дојде и до судени. Во исто време беа притворени и двајца други пратеници. Во досегашните неколкудневни масовни протести се уапсени повеќе од 230 демонстранти. Тие го винуваат 63-годишниот Саркисијан, дека ја присвојува власта откако парламентот го назначи за премиер по 10 години на функцијата шеф на држава. Инаку ова е најголемата политичка криза во изминативе 10 години во Ерменија. Протестите, иако мирни досега, се закануваат да го дестабилизираат клучниот руски сојузник во нестабилниот регион поради долгиот конфликт меѓу Ерменија и Азербејџан. Денес имавме претежно сончево и топло време со слаб ветер од северен правец. Утринските температури се движеа од 9 до 15, а дневните од 17 до 26 степени. Вредноста на УВ индексот изнесуваше 7. Утре не очекува сончево време со мала до умерена облачност. Попладне облачноста на места ќе се зголеми и ќе има услови за краткотраен локален дожд со ретки грмежи. Утринските температури ќе се движат од 9 до 15, а дневните од 17 до 26 степени. Вредноста на УВ индексот ќе изнесува 6. Вестите ги завршуваме. Ви благодариме на вниманието. Пријатно.